Фудбалската федерација на Македонија најавуваше проширување на Прва лига на 14 екипи, со тоа што во Првата лига би влегле и второпласираните екипи од двете второлигашки конкуренции, бидејќи согласно регулативата од пред стартот на сезоната имаат гарантирано право на бараш за прволигашка промоција, а како што дознаваме, најновите размислувања се Првата лига следната сезона да брои 12 екипи. Нови членови би биле Беласица и Пелистер. Согласно информациите од Фудбалската федерација на Македонија, сериозна пречка за проширување на лигата на 14 екипи е УЕФА, од каде се сигналите дека не би дозволила проширување изгласано на зелена маса за 40% од досегашниот капацитет. Токму поради тоа останува неизвесноста до последен момент единствено околу изгледот на прволигашкото друштво за следната сезона, а конечната одлука ќе ја донесе управниот одбор. Прва лига со 12 или со 14 екипи следната сезона. Доколку Фудбалската федерација прифати идејата за 12 екипи во Прва лига, Брегалница место прволигаш и до година ќе се влечка по Втора лига.